Учеството на 45 земји со вкупно 350 проекти и 600 учесници не беше никаква пречка за 17-годишниот кавадарчанец Стефан Тодоров да ја освои бронзата на Олимпијадата Информатрикс. Имено Тодоров, кој е ученик во трета година при средното училиште Јаха Кемал во Скопје, рамо до рамо застана со своите врсници на Олимпијадата која се одржуваше во Букурешт. Учеството беше засновано врз обработка на краток филм во кои се оценува квалитетот, содржината и техничката изработка, вели за КТВ Тодоров. Стефан сосема сам успеа за краток период да создаде мощне квалитетен краток филм со кој го забележа своето учество на Олимпијадата, инаку станува збор за интернационален надпревар за проект од областта на информатиката, организиран од Институтот за образование Лунина, Министерството за национална едукација и ИСМБ за охрабрување на млади луѓе во користењето на нивната имагинација, страст кон создавањето и креативност за технолошки иновации што може да направат разлика во светот денеска. Надпреварувањето, потенцира организаторот, не е само за промовирање на професионалноста, туку служи и за промоција на интернационален диалог и соработка преку здружувањето на учениците и професорите од различните земји. Годинава надпреварот тежнееше кон интернационална димензија и карактер. За продолжување на оваа цел, учениците од било кој крај на свет кој ги поседуваа потребните таленти добија покана за учество. На истата, вели Стефан Тодоров, позитивно се израдував, а сега со освоената бронза многу поголеми и мотивот за уште поголеми достигнувања. Важно да се напомене е тоа дека Олимпијадата ја има подршката од фамилиите, земјата, менторите и блиските на секој учесник.